за репликата. Објаснивте должно постапување на доктори, кај мене дилемата провеува се појави читајќи го законот за должно постапување на очевидци на семејното насилство и тука сметав дека неќе има закон и сила што ќе ги натера да пријават. Од оперативниот план што го спомнавте од Агенцијата за вработување, би сакала во наредниот период да добиеме еден извештај колку точно жени се имаат вработено и дали се намалува тој јаз меѓу мажи и жени по бројот на застапеност на пазарот на трудот. Убаво што ги спомнавте, иако ми делуваше како излагање на партиски митинг во однос на бројот на градинки. Посветено работиме заедно, посветено работевме и како влада пред вас во однос на труд и социјална политика. Низа градинки беа тогаш отворени, така да продолжуваме да работиме на оваа тема посветено и со тоа што учествуваме во овој суштествен и многу битен закон. Ви благодарам.